33-годишниот Александар Димовски е роден во Битола. Неговата мајка го оставила во домот за деца без родители. Бил бебе, не го памети ликот, не го чул гласот, не ја допрел, не ја почувствувал незината љубов и грижа. Наместо мајчинска нежност во животот се соочувал со многу неправди, навреди. Бил тажен, повредуван, нарекуван со погрдни зборови. Но останал храбар, ги голтал солзите машки за да не му ја видат тагата, ги пребродувал страдањата. Гневот го топил во љубов за Бог и успеал да стекне пријатели, да се избори, да порасне. Битката ја продолжува и денес, но во срцето стојат лузните, вкоренети, неизбришани за навек. Ме стале како бебе во дом за бебина за новороденчина. Сум живе можда 3-4 години тука. После тука Центар социални работи од Прилеп. Најдова фамилија, ме зема фамилија од Прилеп. Се ме зема во таа фамилија. Таму живеам 8 години. Значи живеам таму прекрасно, преубаво. Ме гледа како своје дете. За настреќа почина мајката старателот што ме гледаше. И Центар социални работи презеде друга фамилија за да ме префала таму. Ми се случи една случка во мојот живот, то кога бев петто деление, още во втората фамилија каде што живеев, да дојде една жена и да се представи како вработена во Центар за социални работи, што фамилијата каде што живеев и јас не кладе во голем прашалник, затоа што хигиеничарките што работеа во Центар за социални работи ни беа комши. А таа жена наставно прв пат гледаме и се представи како вработена, како хигиеничарка. И добре, прифатиме нормално нашу културу и слушаме да ме видела да кој сум, што сум, како учам, што учам, испрашуваше нешто географија, како што сечам. Тоа беше пред денот на Нова година. И рече, можда пак ќе ве посетам. Дојде баш вечерта за Нова година, ме посети уште наш, ми кажа, дојде, ме прати во Центар за социални работи, исто да ви донесам два колети и тогашни 300 денари пари. И нас не кладе во големо мислење, мислеќи дека таа изда мајката моја. Му кажа на одма оргираме после празниците во Центар за социални работи и ни реко дека може да е мајката, може да е некоја роднина. И си остане не со пет поставки, тоа тогаш таа жена воопшто не дојде. Не посака да ја видиш? Воопшто. Да познаеш мајката? Значи во мојот живот никош не сум изразил желба да ги поверам моите родители. Еднаш усвари во мојот живот покушав и тоа ме силија друга страна од другарите, пријателите да покушам не надам, али Центар за социални работи не дозволува затоа што е законски, не смеела таква работа да барам. Така од тогаш се затесе таа работа и воопшто не правев интерес да ги поверам мајката и таткото. Пошто јас веќе сум од вобрачна случка и буквално таткото воопшто не се знае никое. Се соочи со многу работи во мојот живот. Исто така, еден период извесен барав да се случуваше во мојот живот, да имам направди, да бидам умаловажен, што наставно не бев во моменти изедначен со нормалните луѓе. Наставно бев делен, се осеќав, иако бев помал, али ја осеќав таа горчина во мене. Чувствам дека никој не ме бара, дека на никого не му сум потребен, дека наставно заборен сум од овај свет. Се прашувам самиот себе дали некош некој ќе се заангажира за мене да застане, да праша како ми е, шо ми е, дали имаш проблем, дали имаш
мака некоја, да не си боле нешто. Има в такви моменти што мислам дека тоа никој не го при. Низ животот се соочува со последиците од детската парализа. Едната нога му е покуса од другата. Одамна докторите му сугерирале операција за вештачки колкови, но пари нема. Потребни му се 1000 евра, а тој рече се двојно повеќе должи за неплатени сметки за кирија, струја, вода, данок, наталожени низ годините кога воопшто немал работа. И сега си имам исто така проблем со колковите. Како значи шо ида годините напред, како шо старам, така се ми се влошува кај мене проблем со колковите. Имам скртување на ногата, со десната нога околу 7-8 сантими. Тоа е значи голем проблем што делува и на кичма, искривување на кичма. И ми отежна и работата. Со мојот проблем, застоен проблем што ги имам со колковите, се плашам еден ден да не станам во количка. Тоа е многу лоша работа, што живеам на 6 испрат. Ако дојдам до тој степен, нема за мене бил да никош да видам, да слизам. Значи, ја молам државата, како држава, да има во предвид лице со хендикеп и лице без родители, да преземи околу тие случаеви. Значи, зборам за лица со хендикеп, јас со 7-8 сантими, со проблем на колковите, се мачам јас по 100 скали овде да скачувам, а работи кои ќе треба да ги качувам во мојот стан. Значи, јас се горев еден период на дрва, се греев на дрва и видов преголема мак. Јас не можам секој друга да го барам во секој момент тоба или влеча да ми крева дрва. Значи, имам потреба значи, негде по-ниско, негде што можам да бидам адаптиран на местото, на условите да ги имам за да го немам тој проблем. Колку чини операција? Колку што се консултирам со доктори, значи со доктори си имам консултирам најде околу 6-7 доктори, специалисти по ортопедија. Значи, прилика најефтината со колку што може да издржи 10 до 15 години негде обичен некој, не е пак да речем квалитетен. Колку? Иде околу 500 евра. Те 500 евра за мене се искрено многу. Многу се 500 евра за мене, така да јас тие пари не можам најднаш да ги дам. Фондот, државата може да ги врајча, а ги врајча 70% од тој трошок, али треба кеш да се плати, па за да бидеш опериран, баш като јас како дете без родител. Овде ми треба мене третман, сепак јас да се оперирам, мене ми треба човек кој да заангажирам месец и пове, два месеци, мене да ме негови или било што значи што така да на се размислам како можам да си го подобрам животот или условите каде што живам. Државата му доделила стан, но вели без работа ништо не можел да направи. Станот е на 6 спрата, болките на нозете, особено по 30-тата, му создаваа сериозни проблеми. Некогаш се неиздрживи. Барал помош од многу институции, да биде сместен во куќа на први спрат, да не треба да пешачи со напор, да добие некоја помош, зашто и во празен стан не се живее, но вели попусто. Се случува да гладува, да нема пари за лекови. Среќа пријателите кои ги стекнал ни животот и денес му помагаат кога му е претешко. Но се борев со мојот живот самио и јас кај да појдев да кажам, ајде ќе ти помогне Господ, ајде ќе ти помогне Господ. Значи, се обечав до многу институции. Одговор беше, не знаеме, то Скопје, државата нема ништо кажано, не можеме доволно и то што го добити. Разочарен е и во Сдруженијето за деца без родители. Вели се обратил за помош, а наместо поддршка, разбирање и помош, добил негативен одговор. А имав потреба и барав јас да ми се помогне дел нешто, ако можат тие како Сдруженије да ми помогна. Тие не да стане воопшто да ми помогна. Јас во еден наврат се дојдов до разговор со председател на тоа здружение. Имав неколку прашања, поставив према него прашање, јас добив некои негативни одговори што мене стварно ме разочарае, пошто веќе спаѓам и јас во тоа здружение како дете без родител. Но некој негативен, невкусен
Одговор добив, што ми рекла само гледај си во свој интерес, не барај за другите. И додека од Сдруженијето велат дека континуирано им се помага на членовите преку подобрување на законските регулативи и реализација на бројни проекти, Александар нема излез за своите проблеми. Работи во Прилепската печатница. Заработува месечно по 8000 денари, со нив ги плаќа старите долгови, судски спорови. Му остануваат минимални средства со кои едва и може да купи храна. Мојата порака е да се преземи голема обврска државата, да вида тие деца што излегува после, дали од фамилија, од старателство, дали од дом за сираци, да вида како живеа и како обстојува и како се третирани од обштеството и од работните места кај што работат или од друго место без разлика кај да се. Значи, наставно да видат како живеат и како се снедува, дали има пари, дали се дава на тие пари што живеат, дали има со нешто основно дома што треба да го има, основните работи за живот. Значи, со тоа време што не работев, период од 7-8 години, имав премногу долгови према државата, така што не плечев ни струја, ни вода, ни комунал, ни данок во овој обект што седам во овој стан. Значи, киријата не ја плаќав, затоа што не ми дозволуваше джебо, јас со 1200 дана да плаќам. Така да имам многу голем долг, што не можам да го исплатам тој долг наеднаш. Меѓу отприлика тој 2000 евра ми е бил. Кој е долг, тука е негде. Со 8000 денари плата, јас долгови не можам да враќам, затоа што прво само сметките ми се негде околу 5000 денари, што еден момент имав и на два пати со судски извршители, тоа беше комунално и во водовод, ги исплечав. Исто така и од тоа што го имав судски спор 3 годишен со заштитни фирми, ги имав така исто со судски извршители, исто така оплачав. Јас од моето вработување 4 годишно работно искуство во печатница, 2 години само за судските извршители плачав, така да не видов некој алав. Земат негде по 5000 денари плата, што и тука беше за мене тежок живота. И едноставно кажам, во овие 33 глобала кажано многу сурово, моментите добри беа многу малку и останувам да се борам за мојот живот. Секогаш сум голем оптимиста, никош не се предам, се борам колку што ме држи снага и сила. Наставам да бидам добар према сите луѓе, да оставам печаток и го правам тоа веќе, ги имам многу пријатели и застанува зад мојот проблем, али не можам секој да чекам од пријателите. Мора да имам помош од државата. Тросат од каде што спие искинат. Столиците, плакарите се искршени. Фрижидерот е празен, но срцето негово е полно со љубов за луѓето. Верува во доброто, верува во човекот и апелира до сите родители да се грижат за своите деца, да им даруваат безгранична љубов. Жалбите се ништата. Мој живот наставно да просперирам, да бидам образован, да имам интелигенција и култура, да наставно да, како секој човек што има желба да дојде до фамилија, значи да дојам до фамилија, да соженам, утре дојам Господ дете да ми дај, да бидам среќен како и сите фамилијарни луѓе, значи тоа секој нормално го посакува, тоа ми се надава дека е така. Така секој сака да оствари фамилија, утре еден ден, јас она што го изгубив во мојот живот и што не сум го сетил, како мајчинска љубов или родителска љубов, како да кажеме, да го јас да го истурам се, да истурам таа љубов према моето дете и да видам премногу горделив на тоа.
Значи се бориме за сето домаќински го работам. Со сето срце да го направам. Значи да е подобрам, да го подобрам услово за живење и еден ден да дојдам да сажам да имам каде да живеам. Тоа е и неговиот сон. Еден ден да има семејство и деца кои ќе ги обсипи со љубов, што не ја добил, зашто цело детство бил подтурнуван, навредуван, дискриминиран. Бил сирак, не по своја вина, не по свој избор, не по своја волја.